Видеонадзор се поставува доколку има потреба од заштита на животот и здравјето на станарите, заштита на собствеността на заедничките делови или контрола над влезот и влегувањето и излегувањето на влезот од повеќе стамената зграда. И тогаш може да се поставува видеонадзор и да се врши видеонадзор, но по претходно писмено изјаснување на повеќе од 70% од вкупниот број на собствениците, но сето тоа во согласност со прописите за заштита на личните податоци.